Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. А сега да ти пуштиме и дел од познатите наши за Канал 5 што изјавија, ти пред да дојдеш ние ги прашавме. Познати наши што, политичари? Па така, од јавниве, од јавниве. Се дали се тие или не се, ќе Да гледам или да не гледам? Гледај, гледај. Пушти режија, да видиме. Па добро, ако би требало нешто да издвојам од програмата на Канал 5 телевизија, би ги издвоил турските серии. Нив најмногу ги предпочитам. Сериите Одмазда, Аманет и слично. Имам добра кабелска овде, сателитска, па следам непречено сите македонски програми, серии и слично. Еве, баш вчера вечер се загледав нешто во Аманет. Абе, многу беше интересна епизодата. Бено и Рејкан припрема некоја роденденска забава за Кан, ама тоа само за да се покажат добро пред Али Риза и за да остават, нели, само добар впечаток. Арно ама, Селим го примети тоа и дојде да ја однесе Сехер во ресторан. Ама од друга страна па Бегум сака нова слугинка и Ферхунде да ја истера од куќата. И тоа беше, шо да ти речам, бе, шоу. Голем поздрав од Париз. Јас сум голема влюбеничка во модата и во луксузот. Мојот маж мене ми купува скапи работи од Франција, затоа што јас сум неговата муза. И затоа „Живот со стил“ е мојата омилена емисија на Канал 5, бидејќи и јас самата секогаш сум со стил и во тренд. Е, тоа е живот, боли, ако нека боли. Клеа, кажи чао. Па мене од Канал 5 најмногу ми се допаѓаат македонските народни приказни. Секогаш се исполнети со мудри поуки за животот. Ги следиме секое утро. Само имам една мала забелешка кон телевизијата. Зошто се нарекуваат Канал 5, а кај мене на телевизорот се на Тројка? Нема логика дека си среда таму. Што ќе кажеш? Види, не знам дека дечко ги следи турските серии секоја час, мислам тоа. Да. Голем фан, а? Не се далеку од вистината. Што? Па не, точно тоа се случува у Аманет. А, така? Абе, ја гледам. Абе, гледам. Ништо немат мамено. Абе, ништо, какво мамено, гледам секоја вечер, што е тоа, си ги редам, оваа прва, втора, трета си гледам. Мора да гледаш како тоа.